Повторно е осквернавен споменикот на децата бегалци кој се наоѓа во паркот Жена Борец. Од истиот се украдени и бронзениот релјеф, голем број од металните бронзени букви и 10 метри метални цевки кои се составен дел од фонтаната на споменикот. Граѓаните го оценија овој чин како чист вандализам. Велат дека ова не е прв пат ова историско обележје да биде мета на напади и сквернавења. Кодена беше уништен споменикот целосно на децата бегалци, како го коментирате тоа? Па не е убаво. Па скромно живот, живееме во Македонија, ама не е убаво и тоа што имаме да го уништим. Од вас слушам сега, не знам дали е од онад. Тоа е вандалски чин. Не би требало тоа ни да се помисли, па камоли да се случи. Сматрам дека е чист вандализам. Вандализам што поише. И ниво на културата овде кај нас. Овеќе пати го прават. Не знам што им пречи. Не знам што им пречи. Немам што да кажам. Вандали. Кој е надлежен за санација на споменикот сега не е јасно. Министерот за култура Зоран Љутков рече дека ќе се разгледаат начините за понатамошна заштита на истиот, но надлежноста вели е на град Скопје. Морам да кажам дека тој споменик не е под надлежност на Министерството за култура, мислам дека е под надлежност на град Скопје. Веднаш реагиравме и ќе се направи во овие неколку дена стратегија како може да се спаси од понатамошно пропаѓање и од вандализми. Од град Скопје пак на прашање од Канал 5 се оградија и тврдат дека споменикот не е ниту под нивна надлежност и согласно прописите не е во списокот на споменици кои градот ги одржува. За вандализмот на социјалните мрежи алармираше архитектката на споменикот Даница Павловска-Циги. Според неа најстрашно е што никој не реагирал иако било пријавено регуларно во полиција. Споменикот е изграден и отворен во 1988 година кога е одржана првата светска средба на децата бегалци од егејскиот дел на Македонија. Тој представува символ за страдањето на македонците кои биле протерани од егејска Македонија во периодот на граѓанска војна од 1946 до 1949 година, која се случила во Грција.